Повод за денешната пресконференција на Општинската организација на СДСМ Бусилово е отпочнувањето со изградба на нова детска градинка во населеното место Бусилово и посетата на министерката за труд и социјална политика Мила Царовска, која заедно со градоначалникот на општина Бусилово Зоран Зебаков и пратеничката Катерина Кузмановска извршија увид на градежните активности на објектот. Цел на денешниот прес е информирање на граѓаните на општина Бусилово преку локалните медиуми за спомнатите активности. Инаку, ова е прва детска градинка која се гради од темел на територијата на општина Бусилово, а втора установа од ваков вид, бидејќи првата е клон на детската градинка во општина Василево, која се наоѓа во адаптиран објект во село Моноспитово. Новата детска градинка е проект на градоначалникот на општина Бусилово Зоран Зимбаков, финансиран е од страна на Министерството за труд и социјална политика и во неа ќе бидат згрижени минимум 60 деца од предучилишна возраст во целодневен престој. Општинската организација на СДСМ Бусилово го промовира овој проект, ветен во изборната програма на градоначалникот Зоран Зебаков и исполнет со реализација. Реализацијата на овој проект е предвидено да заврши во наредните 200 дена. Отварањето на детската градинка во Бусилово значи овозможување на мајките да не бидат само домаќинки, туку им се нуди можност да конкурираат за вработување, додека нивните деца ќе бидат згрижени и воспитувани во соодветната установа. После посетата на објектот, министерката заедно со градоначалникот Зоран Зимбаков и пратеничката Катерина Кузмановска остварија средба со граѓаните на општина Бусилово, и тоа во центарот на село Бусилово. На средбата беше промовиран проектот на социјални мерки на Владата на Република Северна Македонија, Министерството за труд и социјална политика. Министерката одговараше на прашања од граѓаните за нивните реални проблеми и потреби. Основно, Општинската организација на СДСМ Бусилово останува посветена на своите граѓани, а средбите со граѓани ќе продолжат и во другите населени места со цел да можат граѓаните да слушнат и да си ги кажат своите проблеми за поефикасна реализација од страна на централната власт.